Ставре или Ники? Кој се What? Сега! Сега ако не речеш Никикс на ова. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во новиот прв поздрав до ој човек, ако сакаш и ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег Никикс, сум најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Значи, малце ако изгледам како извалкан, едно друго, не ми се мервите стварно, поради тоа што спиев во на кец мајца, така да, мислам, погрешка заспав, погрешка да заспиеш, бе, брат, во 21. век. Така да, луѓе, денеска што правиме? Денеска правиме видео каде шо ќе реагираме на канали и сега вие канали, овие, ако сакате, можете да си ги посетите, да се сабскрајбните на овие канали. Моја препорака, значи, чим реагирам, ако кажам дека се добри овие канали, сигурно се добри. Мислам дека може да почнеме, не знам што се уфилмав толку. Прв канал е Banditos Gang. Значи, Banditos Gang се исто од Охрид другарчина, така да, песна што стварно ми се свиѓа, Two Tigers, Tigers. Па, да, логично. Two Tigers, Tigers. Може да почнеме и да видиме за што се работи и како се работи. Значи, накратко ќе гледам овие канали што се со песни, заради тоа што стварно мислам дека, као, не сум музички канал и не можам да го кажувам моето мислење, ме сфаќате? Tigers. Tigers, Охрид ќе пука и гори. Tigers, Tigers, возиме брзо, нешто се твори. Еј, песна вози. Значи, рефренов вози 300 на сат. Тоест, нај коментар ми е. Пошто рефренов вози као Tigers, Tigers, Охрид ќе пука и гори. И сега Венко Филипче, сега не знам дали е правиот Венко Филипче, и има напишано ќе пука и гори кога ќе помине ова, сега седите дома. Јас патос кога го видов ова. Ама песничово. Tigers, Tigers, само се зборат. Јенг Јанг, Tigers, во Валкани игри се борат. Битот го возиме. Ламбо! Доста е од оваа песна. Ќе изреагираме на уште една песна, сега Тазен ова што се вика. Опа, со дрон, значи, искрено се потрудени фул. GEBeats.com. Значи, гледаме кадри со дроној, со она фул, окей, испаднато. Не знам зошто толку дислајкој, ајде да слушнеме. Окей? Сеньорита, baby, ти по туке шот. Мети, А, брато, значи, одма сеньорита, јас сеньорита, не знам што значи. Брато, одма сеньорита, опа, опа. Види го, сатче си бучи, значи, звер, звер на фул. Кофе нон-стоп. Чато, baby, vetëm shake, shake, never say no. Derisa ty o ki nuk thot stop, stop. Ti po dukesh Не знам што кажува овде, ма да, искрено, ме вози то на автотюнчево, ме фура, што би рекла. Joka, baby, jak ne vodka po shkon next. O ki boni money, now he is back. Jon tu boni. Значи, парица се има, тоа е тоа. Овој канал добива од мене чиста десетка, значи десетка. Не знам што да изримувам овде. Одиме следен кафан, браво, следна кафана, тоа значи. Следен канал за денеска е Стефан Ефремов. Ќе видиме некој ковер. Сега за ковер, искрено, јас сакам да правам лично ковери, така да, можам скроз да го оценам. Ќе го гледаме денеска Клинац Сумрак ковер, ајде. Се, значи, се е бомба, бомба. Мислам, мене окей ми звучи, искрено, не е толку лошо. Ама не знам зошто не опуштат гласов, сеќаш, као, ти кога ќе, да речеме, сега ти просперираш со ова, да речеме, со коверов, ти станеш добар пејач. Така, и сега ти таму, сунце престани да, сеќаш, ти нема тоа, иначе со мојот нов, овој стар телефон. Ти сигурно нема така преш као, сунце престани, туку ќе опуштиш, сунце престани да сејаш, си пееш скроз нормално. Не знам, луѓе, пеј нормално. Своје људе волим, ал не верујем ником. Ама не верујем. Мислим да превише причам. Але! Го уфула. Мислам дека го футна скроз. Океј. Еј. Расте на бетон, немир е светов, постана вербој. Океј. Мора да го прокоментирам. Значи, имаат искрено многу добар глас имаат. Значи, Искрено, некако гласов ме тера да слушнам уште еднашка ова, иако не е добро испеано. Зошто? Заради тоа што песнава „Растен на бетон“. Кроз подебел глас. И братов иде: „Растен на бетон, не мире се.“ Сеќаш, не, нема никаква поента тоа да го пееш. Ајде да речеме кога ќе завиде: „Растен на бетон, не мир е светот.“ Ама братов уште овде го завиват. Ајде да видиме. Знам е сето, право во пекло, не знам е секој, само ти кеш, бро. Некако превисоко ми пее. Иначе, еве, иако нема лајк, лајк стега, заради тоа што стварно неќам, јас саќате све поддржам. Значи, од најлошо нешто може да се створи до нешто најако што постоело досега. Така да, Марко ЦВ, о, плюкање, не знам што ми стана. Official cover audio, ајде да видиме. Еј. Marko kill this one again. Каде и да одам, отворена е врата, се што правам ноќва нема да ми. Пушам цигари. Дали пушиш цигари? Дечки, јас стварно до сега не кажав, немав прилика, али да, пушам цигари и сметам дека нема проблем во тоа. Да видиме Марко. Јо, јо, како сте, момци, девојки, дами, господа? Може за кавер не го бивало, ама за едит на видеава е скроз окей она. За сега. Денеска снимаме Q&A или ти га прашање и одговори. Фоловнете ме на Инстаграм, а Е, вие си се рекламират во мое видео. Океј, прво прашање, едно од најпоставуваните, колку години си? Јас сам глупо ми е да го зборам ова, ама 16. Дзер, дзер, дзер. Овој тролер 100 од 100 ко мене. Океј, второ најпоставувано прашање е Ставре или Никикс? Кој се What? Сега! Сега ако не речеш Никикс на ова. Второ најпоставувано прашање е Ставре или Никикс? Ајде. Кој се тие? Се шалам, дечки, знаете дека се ова шала. Двајцата се Од се Ставре нека ти. добри, двајцата искрено ги гледам, но ако е мора да одговориш, тогаш Никикс. Во, тоа е тоа, дзеру мој. А јас се радвам ко Ставре да не е мој брат. Прашање, колку женски си имал? Немам. Океј, тоа е тоа. Еве за братов еден лајк, пошто мене ме одбра, ако не ме одбереше, дислајк сигурно ќе му опнев. Каверов не ми се свиѓаат, ама ми се свиѓаат видеаво, значи скроз подобар, интересен едит. Значи, челико снимат отприлика нешто гейминг, некој малку ко шит контент, ама не е шит контент. Ќе гледам, пошто е отприлика никој не снима моментално Майнкрафт. Здраво, дечки, како сте? Јас сум Стефан и добродојдовте назад во новиот свет. Како што можете да видите по насловот на ова видео, ова е последната епизода од новиот свет, бидејќи си имаме проблеми со светот, има многу лаг, не се лоаднува како што треба. Па сега ќе Искрено, очекував нешто многу шит, ама искрено, ова е нешто многу јако искрено. Ова е нешто прејако. Реално, да бидеме луѓе, заради тоа што гледате да те, значи, колку енергија шири. Као, погледа, дечки, ја, она, ама финтава е што, ајбе, не се гледа Майнкрафт и не треба тоа да снимаш, треба да снимаш нешто што стварно ќе видиш дека нешто ти, се зависи за што снимаш ти, некои снимат за прегледи, некои снимат за пари, некои снимат за само сабскрајбери. Сфаќаш, имаш сабскрајбери, немаш прегледи, чао, пријатно. Така да, еве, на пример, чист доказ ти е тоа. Значи, пред два дена 22 прегледи, пред една недела 60 прегледи, пред три недели 90 прегледи си имал на ова видео. Значи, луѓе сакаат да гледаат тоа шит, некој шит контент, нешто, еве, трансформации, значи, ти има 200 прегледи, треба да, така да ги спомниш нешто јутуберчина. Како што можете да видите по насловот на ова видео, денеска ќе играме Kiss Marry Kill. Пред некој Значи, ден ставив на Инстаграм. Буквално човеков со истава енергија има, човеков нич не е паднат в депресија, знаеш, тоа ми се Да свиѓа. ми поставувате по три личности, нема врска. Здраво, луѓе, на сите, здраво, луѓе. Добро во новото видео. Да, денеска сакаме да се заблагодариме за 600 суба, да. Бам! 600 суба, е. Лајкнете го на Батево, сабскрајбете се на сите овие канали доколку сакате. Лајкнете уште еднашка, сабскрајбете се, станете Никс фем, најака фамилија во Охрид, ај пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Ра, па, па, па и ра.